Изготвен е предлог буџетот за 2015 година. Советниците ќе го разгледуваат на претстојната 29-та седница. Документот покажува дека во општинската каса идната година ќе се слеат околу 13 милиони евра. Најголем дел од дотации, но и од даночни и неданочни приходи, како и трансфери. Акцентот на дејствување за следната година е ставен на локалниот економски развој, инфраструктурните проекти и подобрувањето на квалитетот на живеење. Тој е еден од најважните документи за функционирањето на локалната самоуправа. Овој предлог буџет е изготвен согласно основните насоки за подготовка на буџетите на општините за 2015 година, а тоа се остварување на стратешките определби за зголемување на економскиот раст и конкурентноста на економијата на трајна основа, зголемување на вработеноста, подобрување на животниот стандард, како и квалитетот на животот на населението. Расходната страна, за разлика од приходната, е помала за околу 80.000 евра. Истата е креирана според темпото на прилив на средства во општинската каса. Најголем дел од нив се предвидени за плати на вработените во образование. Предлог буџетот е првата предвидена точка од дневниот ред за 29-та седница, која ќе се одржи в четврток.